Инспирация и напиша вен текст, што мора овде мисла вечева да ја го прочитам за прв пат, бидите не сакам ни еден збор да биде пропуштен. За тие 365 цркви. При создавањето на светот, всеможниот Бог го украси Лохрид и неговата околина со ретки природни убавини, особено со езерото кое привлекува внимание на секој човек. Со својата божествена природа, Охрид и околината има нешто мистично, што делува на човековата душа, ја прави подобра, поблагородна и ја воздигнува земјата кон небесното и го прави човекот како жител на небото. Градот е збогатен од Господа Бога со многу духовни вредности, со цркви кои сведочат за духовниот и културниот живот на луѓето кои живеат тука. Ово место не случајно било избрано словенските првоапостоли, светите Климент и Наум, и од него направиле духовен центар за христијанската писменост и просвета. Во Охрид и пред дојдјањето на словените живееле народи кои направиле големи дела од неспоредлива уметничка вредност, а за тоа има безброј сведоштва. Многу од нив се дел од паганските или христијанските храмови, а денес градени на многу места, особено во Самуиловата тврдина, и истите сведочат дека земјата крие уште многу нешта, кои се напластувале со милениуми, а кои потекнуваат од пред и после Христа, особено христијанското време, како што се многобројните темели на сушените базилики и средновековните цркви. Легендата зборува дека целиот град како гора бил исполнен со дрвја, затоа во минатото го викале Втора Света Гора. Според преданието, вие како што напоменавте, во Охрид имало 365 цркви колку денови во годината. Во денешно време се уште жителите на градот веруваат дека секоја куќа која е подигната врз разрушени цркви не може да обстои подолго време, а сето тоа и се потврдува. Куќите набарку пропаѓале, се рушеле и на нивно место се покажувале остатоците од средновековните цркви. Собствениците на тие куќи ги благословувале светите места, ги напуштале и се населувале во рамчарските предели. Се верувало и се верува дека црквата не може вечно да биде закопана во земјата, го дочекува времето кога одново ќе блесне нејзината светлина, но со поголема сила од кога и да е. Во минатото во Охрид имало голем број мали црквички капели, чии остатоци до ден денес постојат, а со тек на време се повеќе и повеќе се откриваат. Кај охридјани се уште се пренесуваат од колено на колено двете предания за тоа на каков начин биле изградени тие вечни Божји храмови. Според првото предание, богатите охриѓани граделе цркви во своите дворови како свои домашни семејни молитвеници, а околу нив биле погребувани покојниците од потесното семејство. Според второто, во Охрид и околината живеле многу калуѓери и спосници, по примерот на монасите од Светагора, и тие калуѓери ги правеле црквите во близина на своите монашки келии. Второто предание се смета за повистинито, бидејќи при рушењето на куќите под нивните темели на површината излегувале темелите на постарите здания. Кога дошле турците, тие се населиле во рамчарските плодни предели, го протерале христијанското население кое било приморано да се насели на светиот рид и да гради свој дом врз темелите на црквите, за кои се предпоставува дека биле срушени самите турци. Целиот рид бил прошаран со стотици цркви и монашки келии, кои се гледат под и крај разрушените куќи, а христијаните, за да го сочуваат поменот за нив од заборав, на тие свети места ставале нишани, значи иконче или кандило, и палеле кандила. Благодарени на тоа, и денес со најновите археолошки истражувања на површината излегуваат темели на десетици и десетици средновековни цркви. Треба да се предпостави дека ако се исели целокупното население од Божјиот рид во рамничарските предели, како што било во минатото, тогаш легендата ќе стане вистина за бројот на 365 цркви кои го граселе овој вечен град во минатото.
сет ова наведувана за клучокот, дека од дамнешни времења тука доаѓеле луѓето на Аджилак, на покајание, па зато Охрид заслужено го носи името град на Господа Балкански Русани. Святи Yeah.